Во Струмица за последните пет дена регистрирани се 12 смртни случаи. Од болницата велат дека пациентите доцна побарале лекарска помош и биле со ниска сатурација, но имале и коморбидитети кои дополнително ја усложниле клиничката слика. Струмица од почетокот на пандемијата до денес е со најмногу смртни случаи во цел исток и југоисток, односно 251 пациент. Жал, доаѓаат касно, неколку часа хоспитализирани кај нас на инфективно одделение, завршуваат со летални исходи. Навистина ми е жал за тоа, сочувство до фамилиите. Бројот на пациенти кои дневно бараат помош опаѓал, вели Кузмановска, а хоспитализирани биле 77 пациенти, од нив 23 на кислородна поддршка. За разлика од претходните пандемиски бранови, овој не одминува помладата популација. Имаме пациенти кои што се помлади. Претходните два брана имавме релативно повозрасни пациенти. Сега имаме од сите возрасни групи. Од 77 хоспитализирани пациенти во Струмичката болница, 13 од нив се со комплетна вакцинација. Вакцинацијата во Струмица се одвива непречено секојдневно. Се одвива и теренската вакцинација за пациентите кои што не можат да стигнат до вакциналниот пункт. Лекарите одговорни за вакцинацијата во Струмица велат дека и понатаму бројот и застапеноста на граѓани кои што бараат да се вакцинираат против COVID-19 изнесува 36% од вкупната популација.